златото повторно најпримамливо за крадците. Околу 400.000 денари вреден златен накит бил украден од домови на двајца тетовци во две одвоени кражби што засега непознати сторители ги извршиле во текот на вчерашниот ден, информираше портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Според неговите информации, едната од тешките кражби се случила во периодот помеѓу 18 и 22 часот во станот на 48-годишниот Р.Ш. на улицата Браќа Миладиновци. Откако крадците насилно ја отвориле влезната метална врата и целосно ја пребарале внатрешноста на станот, одзеле 15 парчиња златен накит, четири златни алки и 11 стари златници и избегале. Сопственикот вредноста на украденото го проценил на околу 300.000 денари. Втората кражба се случила во периодот помеѓу 19 и 21 часот во куќата на 48-годишниот Б.К. на улицата Иво Лола Рибар. И тука насилно била отворена влезната врата, пошто засега непознатите од спална на вториот кат од пластична кутија одзеле 16 парчиња разновиден златен накит, синџири, прстени, букви, привезоци и лири, со вкупна вредност, според сопственикот, од околу 95.000 денари. Полицијата на двете места извршила увид, ги фотодокументирала местата, подигнала траги за вештачење и работи на откривање на сторителите на двете кражби, рече Јосифовски.